Почитуван претседателе, почитувани пратеници, почитуван колега Костовски. Она што ме мотивира да ви реплицирам е токму споменувањето на младите. Споменавте пред тоа и неколку така убави фрази за слушање: членство во ЕУ, преговори со ЕУ, подобар живот, одлично образование, одлично здравство и така натака. Но за жал реалноста во Република Македонија, почитуван колега Костовски, не е таква. Во моментов младинската невработеност во Република Македонија е двојно поголема од просечната невработеност во Република Македонија и една од највисоките во Европа. Околу младинската гаранција, студентите по завршувањето на високото образование не добија ништо, нити вработување, нити доквалификација, нити обука. Она што го добија во однос на вработувањето е само вашите партиски послушници да ги вдомите и неквалитетните кадри да ги заменат местата на квалитетните кадри. Тоа е една од причините што над 80% од младите луѓе сакаат да ја напуштат Република Македонија. Замислете, 8 од 10 млади сакаат да ја напуштат Република Македонија, а веќе половина од нив преземаат конкретни чекори во таа насока. Тоа е токму затоа што државата е во спрега со партијата, затоа што имаме нефункционален систем, имаме катастрофално образование, како што напоменав и во претходните дискусии, Универзитетот Свети Кирил и Методиј е на 1917-то место од вкупно 2000 рангирани универзитети во светот. Не знам во каква реалност вие живеете, во каква бајка живеете, но младиот човек, како што сте тргнати, набрзо нема да има ни млади луѓе во Република Македонија. Споменавте дека сте од Куманово. Куманово е град со една од најголемата иселеност во Република Македонија. Без разлика на кое населено место, дали тоа е во Липково, Куманово, Струга, Зајас, Кичево, Делчево или Ново Село, ве канам заедно да прошетаме, да видите како се заминуваат од Република Македонија и како оваа бесперспективност уште повеќе ги мотивира да се заминат. Она што го слушнав во вашиот говор е постојано: ќе направиме, ќе изградиме, ќе поправиме, но додека вие ќе направите, ќе изградите и не знам што друго ќе направите, младите се заминуваат од Република Македонија. Она, мене ми е жал што вие сте дел од еден човек кој ќе биде предводник на економија која носи во банкрот, на јадење живи луѓе и бркање од работа, на затварање на фирми, мали и средни претпријатија, на пандемија која излегува од контрола и на уште национални предавства и национални понижувања. Благодарам.